пред да влезат и мерат температура. Но кога ќе влезат внатре, граѓаните се соочуваат со ваква гледка. Чекаат да дојдат на ред на собранени сходници. Маски носат, но не држат дистанца. Вака изгледаше денеска градската болница во Скопје. Еден граѓанин излезе надвор од болницата, загрижен за состојбата која владее внатре. Може да ни каже дали имаше гужва внатре? Многу. Лошо беше. Лошо беше? Ни ред има, ни ништо. Дистанца имаше? Немаше ништо. На некои дури не им се мереше ниту температура. Болницата 8 септември инфективната клиника и болницата во Козле се болници каде има хоспитализирано пациенти позитивни на COVID-19, а за рутински контроли голем број граѓани се упатуваат во болницата Свети Наум Охридски или позната како поранешна градска болница. Поради пандемијата, Министерството за здравство забрани собирање на луѓе во затворен простор. Се обидовме да контактираме со ресорното министерство, но беа недостапни.